Сторителите на прекршоци, кои ќе бидат документирани преку системот Безбеден град, ќе бидат санкционирани согласно одредба која ја регулира најголемата дозволена брзина на движење на возилата, односно нема да има толеранција без разлика дали се документира прекршок во населено место или пак надвор од населено место. Во почетниот период ќе се евидентираат сообраќајните прекршоци како управување на возило со брзина поголема од дозволената, минување на црвено светло, изминат рок на важност на сообраќајна дозвола и непрописно паркирани возила, а во следната фаза од проектот планирано е проширување на видот на сообраќајните прекршоци што ќе ги регистрира електронскиот систем. За прекршоците кои ќе бидат документирани преку системот Безбеден град, на сопственикот на возилото со кое е констатиран веќе сообраќаен прекршок, Министерството за внатрешни работи му доставува СМС порака на мобилен телефон и на електронска адреса, податоци кои сопственикот на возилото ги дал при регистрација на истото, со линк за преземање на записник за сторен сообраќаен прекршок со прекршочен платен налог. Странец како и државјанин на Република Северна Македонија кој што со заминувањето заради престој во странство би можел да го одбегне плаќањето на глобата, е должен веднаш, а најдоцна во рок од 8 дена од денот на приемот на записникот за сторен сообраќаен прекршок со прекршочен платен налог, да ја плати изречената глоба.